Поздрав, почитувани гледачи на Телевизија 3. Ја следите информативната емисија Вести. Во првиот блок од овие вести ќе проследите информации од нашава земја. На седница на владата прифатени се предлозите на главниот координативен кризен штаб за справување со последиците од COVID-19 кои дојдоа како препораки на Комисијата за заразни болести. Согласно овие предлози, владата донесе одлука да се укине мерката за задолжително поседување COVID-19 сертификат за влез во трговски центри, односно молови, за кои останува како задолжително носењето заштитни маски, додека обврска за задолжително поседување на COVID-19 сертификат останува за влез во угостителски објекти каде што се служи храна, односно пијалак, кои се во состав на трговски центри, односно молови. Владата го прифати и предлогот за траењето на сертификатот за прележената болест од COVID-19 наместо досегашните 45 дена да трае 180 дена, односно 6 месеци, сметано од датумот на позитивен PCR тест. Врз основа на препораката на Комисијата за заразни болести, владата донесе одлука за укинување на одлуката со која бремените жени се ослободуваат од работа и работни обврски со физичко присуство на работното место. Со ова одлука е прифатена препораката на бремените жени да се вакцинираат. Во врска со оваа точка, владата донесе одлука да се укине барањето за задолжителен COVID-19 сертификат за излез од територијата на Република Северна Македонија. Председателот на владата на Република Северна Македонија Димитар Ковачевски заедно со министерката за труд и социјална политика Јована Тренчевска учествуваа на настанот Различни приказни заедничка борба, организиран во владата по повод одбележувањето на 8 март, меѓународниот ден на жената. На настанот учествува повеќе жени од различни сфери на обшествениот живот кои ги споделија своите лични и инспиративни приказни. Кај сите нив беше видлива хуманоста и храброста која им е заедничка во совладувањето на животните предизвици. Во своето обраќање упатувајќи честитки по повод меѓународниот ден на жената, премиерот Ковачевски подлече дека овој ден може да се искористи за да се даде гласност на пораките и дека без потполна родова равноправност нема ни демократија, ниту социјална правда, а неговата лична заложба е тоа да не е само денеска. Како влада активно работиме да изградиме општество без стереотипи и дискриминација, општество кое е инклузивно и обезбедува еднакви можности за сите. Општество во кое сите заеднички се грижиме и секојдневно ги охрабруваме борбата против родовата неравноправност, сексизмот и мизогинија, нагласи премиерот Ковачевски. Министерот за надворешни работи Бујар Османи информира дека се утврдени предлозите за амбасадори на земјава во Бугарија, Канада и во Обединетите нации. По добиените агремани и подпишаниот указ од страна на председателот Пендаровски сакам да информирам дека се утврдени следните предлози за амбасадори. Агнеса Руси Поповска за вонреден и ополномошен амбасадор на Република Северна Македонија во Република Бугарија. Агрон Буджаку за вонреден и ополномошен амбасадор на Република Северна Македонија во Канада и Љубомир Данаилов Фршковски за модерен и ополномоштен амбасадор на Република Северна Македонија во Организацијата на Обединетите нации. Со ова бројот на пополнети места амбасадори и генерални конзули во нашите дипломатско-конзуларни представништва за време на мојот мандат се зголеми на 24, објави Османи на неговиот официјален Facebook профил. Процесот на пополнување на испразнетите амбасадорски места, додава во објавата Османи, ќе продолжи да биде еден од врвните приоритети на Министерството за надворешни работи. Над 1500 лица за 2 дена се вакцинирани со прва и трета доза во рамки на широката кампања за имунизација за заштита на ризичното население од тешка форма на COVID-19, информираше вчера Министерството за здравство. Преку SMS пораки, како што посочуваат, ги повикуваа лицата од ризичната група над 65 години, како и помлади лица со коморбидитети, кои се уште не се заштитени со соодветна доза вакцина, да се имунизираат во точно определен термин и пункт закажани преку Мој термин. Од Министерството истакнуваат дека сите вакцини кои се користат во моментот се сигурни и безбедни и штитат од тешки форми на COVID-19. Беа тоа информациите од нашава земја. Продолжуваме со информации од нашиот регион. Според здравствените институции во земјава продолжува да се намалува бројот на позитивните лица на COVID-19. Во општините Дебар и Центар Шупа вчера е регистрирано едно лице позитивно на COVID-19, додека 3 лица се оздравени. Во двете општини активни се 13 случаи на COVID-19, додека од почетокот на пандемијата пред 2 години до денес регистрирани се 1648 позитивни на COVID-19.
Во модуларната болница во Дебар продолжува вакцинацијата на населението од Дебар и Центар Жупа за заштита од COVID-19. Покрај првата и втората доза, овде се врши вакцинација и со трета доза. Во врска со кампањата на Министерството за здравство, исто така, трета доза од типот Pfizer примаат лица постари од 65 години и лица со хронични болести. Трета доза може да примаат и сите други лица од двете општини. Денеска во организација на Општина Дебар во ресторанот Уранику по повод месецот на жената се одржа трибина на тема «Подигање на свеста на жената за заштита и внимание за репродуктивното здравје на жената». Трибината ја поздрави градоначалникот на Дебар Хекурандука и на неја учествуваа професор доктор Глигор Поповски, магистер Сања Саздовска, доктор Афродита Шалја, доктор Аргетим Фида, доктор Етлира Пиперку и магистер Арбана Пашоли Пратеник. На трибината учествуваа представници на понежниот пол и други заинтересирани. Обширна информација ќе пренесеме во наредните информативни емисии. И покрај тоа што цените на нафтените деривати поскапеа, интересот за снабдување со гориво на нашите сограѓани, но и на албанските државјани е голем. Во трите бензински пумпи во Дебар, завчера беше прекинато точењето на гориво. Додека вчера имаше гориво, се купуваше, но пред бензинските пумпи имаше колона на возила. Покрај нашите сограѓани голем е бројот и на албанските државјани кои се снабдуваат со гориво во Дебар. Станува збор за албански државјани од пограничните населени места кои предходно се снабдуваа со гориво од дебарските бензински станици. Инаку во Дебар, како и на секаде во земјава, има повисоки цени на прехранбените артикли, но дебарските фурни се уште ги немаат зголемено цените. Секторот за внатрешни работи во Охрид и Републичкиот одбор за безбедност во сообраќајот и Асоцијацијата интернационална на полицијата вчера по повод 8 март на символичен начин во Струга, Кичево и Дебар делеа свежо цвеќе по повод денот на жената на жените возачи. Во изјавата што ја даде портпаролот Стефан Димовски, нагласува дека полициските службеници на жените учесници во сообраќајот им поделија цвеќе во знак на почит и потребата од поголемо внимание за безбедност во сообраќајот. Меѓуопштинскиот центар за социјални работи во Дебар во согласност со законските прописи врши исплата на сите средства од делот на социјалните права. Директорот на оваа институција Крешник Пачуку за телевизија 3 изјави дека во согласност со утврдените рокови се врши исплата на сите социјални права. Тој притоа за телевизија 3 објасни дека лицата од социјалните категории навремено ги добиваат утврдените висини на средства. Според закон за заштита, социјална заштита и заштита на деца, корисници на право во Центар за социјални работи се скоро 15 категории на граѓани, категории на права, од кои по значително поголем број на корисници има помош и нега од друго лице, што е една категорија на за немошни лица, помош за лица што се болни и немошни, што не можат да ги остварат своите едноставни работи на живот. Тука имаме негде 488 корисници. Други права за заштита на деца, например, се родителски додаток за трето и четврто дете, кој се категорија на права што го користат моментално 497 семејства. Можам да кажам дека според новиот закон за заштита на деца, ова право не може да го користат сите корисници, што сите семејства што родиле трето дете, поради тоа со новиот закон се наведоа и низа работи што треба да се ги исполнат семејствата, како што, например, прилив на средства во семејството да не се повисоки од минималната плата. Поради тоа и бројката година во година се намалува и во тоа дека децата веќе исполнуваат 10 години од остварување на тоа право. Значи, за користење на право на родителски додаток, еден од условите беше и детето до наполнување на детето 10 години. Значи, можам да кажам дека овие години веќе се наполнија тие 10 години и бројката се намалува во однос на тоа. Други категории во однос на заштита на децата се и детски додаток, што го користат скоро 637 семејства.
na ranljivi kategoriji, na građani, korisnici na garantirana minimalna pomoć, no i vravoteni so niski primanja vo državata. Во однос на тоа имаме и во однос на заштита на децата имаме и образовен додаток за деца што се на редовно школување во основно и средно образование. Тука имаме негде 799 корисници во двете општини. Значи тие се деца од семејства што ги остваруваат овие права, што се на редовно школување во основно и средно образование. Исплатата како се врши? Се врши на време? Исплатата се врши на време, се врши секој прва недела од месецот. Значи во првата недела од месецот, до крај на неделата, се врши исплатата. Не сме имале проблем во однос на исплатата. Почитувани гледачи, ја проследивте информативната емисија на Телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Пријатно!